Често добивам прашање, дали ти навистина си нутриционист? Дали имаш некаде воопшто завршено нутриционизам? Епа еве да ви открием. Гордо можам да кажам дека сум магистрант на Технолошко-техничкиот факултет во Велес, на кој се изучува нутриционизам, ама и прехрамбена технологија и биотехнологија. Од каде ми дојде желбата за нутриционизам? Искрено, од секогаш сум се интересирал за исхраната, ама никогаш некако не ме задоволувал муабетот, јади повеќе салата или исфрли го благото и тоа е тоа. Тоа го знае и Google. Јас некако повеќе сакав научната позадина. Кога ќе споделам совет за исхрана, да не е инспириран од некој тренд или од некое видео на интернет, туку баш да си има сериозна стручна подлога. Добро, јас можеби и претерувам затоа што сум доста перфекционист, ама не знам, за мене само така има смисла да се проучува исхраната на човекот и никако поинаку. Затоа најдобронамерен совет за сите што се интересираат за исхрана и сакаат тоа да им биде професија, а не само хоби. Не барајте кратки патишта. Почнете си со стекнување знаење. Еве, ви предлагам баш таму каде што и јас ги поставив моите основи, Технолошко-техничкиот факултет во Велес.